Република Северна Македонија, откако ја идентификуваше реалната ситуација во општините дека имат големи долгови кои што им не овозможуваат функционалност на општините, која што при тоа директно влијаеше во животниот стандард на граѓаните, превзема еден голем историски чекор за да им помогне на општините за да ги покријат 51% од нивните долгови. Значи, овој беше еден голем чекор, кој беше поздравен од сите градоначалници. И ние очекуваме дека до крајот на месецов јуни ќе ги завршат, речиси, сите постапки, а до крајот на годината ќе ги имат покриено, ќе ги имат покриени тие 51% долгови за кои добиле пари од централната власт. За темата на луксузирањето, во предходната моја пресконференција го искажав мојот став, кој не го сменам во разлика за кој градоначалник се работи, дали од опозиција, од власт или од било која политичка партија, одговорност за нивните постапки, за нивното лошо менаджирање и давање лоша порака кон граѓаните, прво, одговорност ќе сносат тие. Ако тоа е луксузирање, значи ќе проценат граѓаните, ако е тоа оштета на буџет, има институции кои треба да проценат и треба да ги превземат сите мерки. Мојот став, уште еднаш ќе го дополнам со тоа дека барам од градоначалниците да бидат малце поодговорни за тоа што се работи во ситуација каде што општините се во долгови. Кога некој ти пружи рака да ти помогне да излезеш од ситуација тешка, каде што директно влијае и врз граѓаните, треба тие средства да бидат користени многу добро, многу одговорно, за да не оставите впечаток кај граѓаните дека правите некоја злоупотреба, затоа што тоа ќе ве оштети вас како градоначалници, не оштетува владата, оштетува целото општество. Барам одговорност, барам транспарентност. Како што креиравме од страна на владата една алатка каде што сите министри и функционери ги објавуваат нивните трошоци потранспарентно, истото го бараме и од градоначалниците да бидат што потранспарентни и речиси сите нивни трошоци да ги објават во нивните веб сервиси. Значи, до крајот на јуни се очекуваат сите општини да ги завршуваат преговорите со доверителите и до крајот на годината, речиси, сите општини да ги вратат долговите и да објават извештај детален кон кој доверители ќе ги исплатат долговите и редоследот кој ќе биде прв и кон, со кој се договориле да ги избрише каматите, а кој не. Значи, треба да објават и детален извештај. Владата нема механизам за контрола кон општините, а механизмите што вие ги спомнавте за задолжување на општините се некои механизми кои се контролираат од страна на Министерството за финансии, но во овој случај со луксузирањето не станува збор за такво задолжување, затоа што тоа е веќе друга постапка.